6 милијарди стории за дилери и пари сакали за една паковка од навика ко проститутка што се работи од љубов. Дали има такво нешто, сумњам, мислам има приказна за себе, сакаш да ја кажам, место нејзе стварно не знам, но ќе раскажам што има. Недозволена трговија и шверц, полиција, пола провинција без понашање, такво васпитање, срање, такви луѓе ѓубре нема ни на ТВ. Треба да си злобно семе за да продолжиш во вакво време. Секој лаже само кога кешот е важен, да биде направен позајмен, никад вратен. Имаш добра фантазија кога слабо си платен. Да, ќе продолжам за дечакот од улица, па погина од палица, а никој ништо не знае за типот што планира кланица во школа. Мајката плаче на гробот, зошто не е он на место синот? Што е цела прича, што е мртов, дали има позадина, иднина за заедно да бидат сите лоши ствари да ги нема, сите кавги да се претворат во смеа, болката да биде нешто што го не знам, ако ќе заспијам да не се сеќавам на ништо. Завршувам во ваше име, 6 милијарди стории за сите. Ваше име, 6 милијарди стории за сите. Заеди вистина, вистината не се продава. Луѓето сакаат да јадат што им се сервира. Лесна храна, лесни срања пред реклами. 6 милијарди стори покрај своите ТВ екрани. Заеди вистина, вистината не се продава. Луѓето сакаат да јадат што им се сервира. Лесна храна, лесни срања пред реклами. 6 милијарди стори покрај своите ТВ екрани. Јас сум репортерот BBC на терен во Багдад. Вечерва Американците извршија воздушен напад, Иран нуклеарно оружје, Садам блефираше. Тоа е јавна тајна, тоа се знае, зарем не негираше. Осама го снабдува со оружје Америте лично, а сега непријател број еден, дволично однесување, голема игра со многу приказни, големи бројки, големи пари за свои вистини. Јас гледам што се случува, но тоа не се продава. Треба се поддржи и промовира војнава. Секогаш на победничката страна, без норми и морали, има стори за деца што плачат и на жали, ни мајки рокнаа болница. Пред мои очи штета колатерална, заеби во извештајот, ќе кажеме била касарна. Телевизијата била нуклеарна постројка, на вистина ќе речеме дека постоела, тука има приказна. Заеди вистина, вистината не се продава, луѓето сакаат да јадат што им се сервира. Лесна храна, лесни срања пред реклами, 6 милијарди стори покрај своите ТВ екрани. Заеди вистина, вистината не се продава, луѓето сакаат да јадат што им се сервира. Лесна храна, лесни срања пред реклами, 6 милијарди стори покрај своите ТВ екрани. Вакви приказни сте гледале на филмови, луѓе што немале за синови, барале правда па ги земале за виновни, се спремале за мировни протести, но поради гротески се задушени со силни мерки. Се ни во вести, ни во весник, кој како сака власта си го мести. За престапот се плаќа прескапо, ја ебат свеста со модерно гестапо. Ти ги серат здравите живци, но никој не ги гледа правите кривци. За да ги браниме нив, ние со главите правиме живци. Со бројките представени неславени херои, предадени од свои зад затворени врати, договори неправедни се крои, наивни девојки заглавени ко бело робје, босови на слобода ги знае цело Скопје, вода богата со половно олово, во воздухот ураниум, служби на готово за да упнат во краниум, го навидум се било тревога лажна, политика во превод, дајте предлог за кражба, па за следниот пат кога големиот брат ќе реши да скине проблеми од врат, само капка во нервниот тракт, за сиот свет да го заборави последниот факт. Останат во музеот на спомени со моменти ко слики, си шеа на животни причи, содржи 6 милијарди трагедии лични.